Малку пари од државниот буџет се сливаат во судството. Извршната не го исполнува законскиот минимум за финансирање на судската власт. Последниот ревизорски извештај е на линија на алармантните податоци на Фелата и невладините за разнишаната доверба во секторот во кој се влеале 58% помалку средства од предвидените. Со тоа се создава ризик од непречено стабилно и долгорочно финансирање на судската власт, обезбедување на уставна и законски предвидената независност и самостојност на истата, како и забавување на планираните реформи во судската власт. Во извештајот се нотира и дека без правила се исплаќаат плати на техничкиот персонал во судовите. А при ревизорската контрола е констатирано и дека основниот граѓански суд во Скопје нема веродостојни документи за потврда на набавената вредност на зградата во која е сместен. Пред 35 години склучен бил договор за закуп на деловна просторија по валута која од 2002 година не е во примена и до ден денес не е изготвен нов договор или анекс на постоечкиот. На 1.12.1989 година, Основен граѓански суд Скопје склучил договор за закуп на деловна просторија со вкупна површина од 91,50 метри квадратни со месечен надоместок за закуп во валута која веќе не е официјална, а време траењето на договорот не е утврдено. Согласно член 3 од договорот, предвидено е месечниот надоместок за закупнина да изнесува 1830 германски марки во денарска противредност по курсот на Народна банка на Република Македонија на денот на уплатата. Според ревизијата, во основниот граѓански суд Скопје има зголемување на бројот на нерешени судски предмети. Постои неусогласеност во законската и подзаконската регулатива во дефинирањето на собственоста на застарените депонирани предмети по истекот на 10 години од нивното предавање. Поради недоволен број на вработени во судската полиција пак, во текот на 2023 година, за 7 лица е надминат предвидениот максимум од 190 часа годишно, односно исплатени се 318 часа повеќе за прекувремена работа.